На роденденот на големиот Прличев излезе од печат книгата „Григор Прличев и неговиот 19-ти век“. Авторот, професор доктор Вера Стојчевска-Антич, и приредувачот, нејзин некогашен студент, а сега новинар, магистер Милчо Јовановски, создадоа збирка од преку 26 дела, која го спојува минатото со сегашноста, со надеж дека така ќе привлечат внимание од јавноста и читателите за нов прочит на Прличев. Григор Прличев е најочевидниот пример на интелектуалец од Охрид кој во својот длабок развоен пат, од детството до знаменит втор Хомер во Атина, дошол до сознание дека еден општословенски јазик е за него добредојден појасно од употребата на бугарскиот јазик, вели рецензентот професор доктор Георги Сталев. Токму тоа ја прави оваа книга посебно актуелна денес. Книгата се задржува и на влијанијата на Свети Климент Охридски врз одредени слова на Григор Прличев. Најмногу сакал да пишува и можеби тоа е и неговата најголема грешка, што не се задржал во неговата литература со пишување на својот мајчин охридски дијалект, затоа што Охрид си го викал таткојната и всушност во неговата таткојна најубаво се чувствувал. Тоа зборување или тој охридски дијалект можел да биде основа за, можеби, за она што тој го пишувал како творештво и најдобро да биде разбран од луѓето според говорите кои што ги држал во Климентовата црква. Истовремено можеме да кажеме дека Прличев на некој начин се трудел да го направи општословенското есперанто, јазик кој ќе биде сублимат од сите, да речеме, словенски јазици, но не успеал во тоа, исто така не бил доволно разбран и, да не речам, некој начин разочаран, својот живот го завршува оттаму каде што го почнал, во својот Охрид. Покрај 12-те трудови од доктор Стојчевска-Антич, книгата содржи уште толку автографски записи, документи и мислења од охридскиот новинар Јовановски. Да се обидов преку еден публицистички пристап, но и повеќе како еден туристички водич може да се искористи за тоа кога ќе тргнете каде се наоѓа всушност куќата на Прличев во Охрид, каде е неговиот гроб. За прв пат во книгата во наши македонски рамки го објавуваме, значи, како печатена форма и стеблото на Прличевото семејство. Потоа имаме делови кои зборуваме за добитниците на наградата за Григор Прличев за најдобра поема, делови на најстарите изданија кои ги поседуваме од Прличевите книги во нашата библиотека, што значи тоа е еден сублимат за животот и творештвото на Прличев, преточено во едно совремие во кое што сега ние живееме. Книгата за Прличев и неговиот 19-ти век ќе биде промовирана на почетокот од февруари во рамките на манифестацијата „Прличеви беседи“. Книгата е во издание на Национална установа Библиотека Григор Прличев, а финансиски потпомогнато од Министерството за култура и Општина Охрид.